Анкетата што ја спроведе Министерството за здравство меѓу пациентите од општина Кочани покажа дека тие во целост се задоволни од услугите што им се нудат во Општа болница Кочани. На неодамнешната пресконференција директорот Дејан Апостолов истакна дека ваквите резултати се должат и на работата на менаџментот на болницата. Овие параметри се должат пред се на континуираното инвестирање во изминатиот период од страна на Министерството за здравство и на самиот менаџмент во болницата, при што имаме подобрување во делот на опремата, во делот на човечките ресурси и во делот на инфраструктурата. Во делот на човечките ресурси само ќе напоменам дека од 2007 година до сега вкупно во Општа болница се вработени 69 лица, од кои девет се лекари, пет се готови специјалисти, четири се лекари на специјализација. Набавката на повеќекратна опрема во вредност од 3 милиони денари во минатата година од сопствени извори и од Министерството за здравство во целост ја подобрува здравствената услуга кон пациентите. Набавен е дигитален мамограф, кој што моментално е ставен во функција и очекуваме првите термини да бидат креирани околу 1 декември. Исто така, во делот на инфраструктурата имаме набавено нови три санитетски возила, од кои едното со донација од бизнис секторот, а останатите две со сопствени средства. Во текот на 2014 година исто така беше комплетно реконструирано парното греење на болницата, инвестиција вредна 6 милиона денари, со што имаме подобрување на условите во самата болница. Директорот Дејан Апостолов со задоволство истакнува дека Општа болница Кочани е единствената болница во Република Македонија која го има имплементирано ИСО стандардот 9001/2008.